Недостатокот е многу голем. Видете, проблемот е што тие се одлеваат по природен пат, немаме надополнување, имаат статус договор на дело, не им се признаваат високите образованија. Она кое што го зборуваме во националните стратешки програми, каде што треба да постојат тимови на медицински сестри кои што треба да работат самостално, да превенираат и промовираат на терен, тоа се сестри кои што треба во специјалните области така да бидат образовани. Затоа промените, измените и надополнувањата треба да започнат во образовниот систем. Затоа ние се сакаме да го имплементираме и образовниот систем по словеничкиот пример, каде што се обучуваат и се, овај, завршуваат сестри од оваа стручност и специјалност. Затоа ние многу силно реагиравме на ординациите приватни, каде што медицинските сестри се отстранија, односно продолжија да работат без медицински сестри, меѓутоа ни е ветено дека ќе имаме сериозни контроли на тоа дали се обновуваат конкурсите и дали пациентите не заслужуваат да немаат медицински сестри на терен. Значи, ние имаме пример на европски земји во регионот каде што исклучително во руралните средини функционираат со сестри кои што се обучени во поливаленцијата и се самостојни во сопствената работа.